Здраво, јас сум Андре Аласеви, поет и писател од Скопје. За мене е голема чест и задоволство да бидам поет во фокус на Поетска ноќ во Велестово, затоа што таму веќе имаат учествувано големи поетски имиња од македонската книжевна сцена, као Гане Тодоровски, Анте Поповски, Радован Павловски. Но исто така мислам дека и голема чест треба да биде и за младата македонска поетска генерација, бидејќи еве сега овој пат преку мене, ама се надевам и понатаму ќе продолжи преку други млади македонски поети да станат повидливи, да имаат можност да се вмрежат и запознаат со странски поети и поети од регионов и да можат да стекнат нови идеи и инспирација за понатамошно творчество. Искрено нема некое дефинирано чувство, повеќе се работи за збунетост, затоа што четврти пат влегувам во потесен избор за наградата Браќа Миладиновци. Да, од една страна можно е да претставува некој вид на признание за младите македонски поети, но од друга страна ќе видиме дали ќе се потврди арбитрарноста на жирито и самиот фестивал, или овој пат навистина ќе се материализира тоа признание преку награда за еден од младите македонски поети. Според мене и моето мало искуство во пишување на поеми, мислам дека прво наративот го презема приматот во пишувањето на поема, а второ дека најголем предизвик е тоа што поемата на еден начин, како нека комбинација меѓу проза и поезија, бидејќи од една страна треба да се напише во стих и сите ограничувачки фактори што ги носи пишувањето во стих, а од друга страна има слобода за развивање на тој истиот наратив како во проза. Поетот во Рубедо знае точно што сака да каже, останува на читателот како ќе го толкува. Новата генерација македонски автори ми се допаѓа затоа што е независна, затоа што е бескомпромисна и затоа што не се води на правилата воспоставени од претходните генерации. Нешто што ми смета, можеби би било тоа дека треба малку повеќе да читам. Да, многу ми е важно критичкото обмислување и критичкиот пристап кон мојата поезија. Прво, затоа што тоа е главен фактор да напишам нешто подобро во следната стихозбирка отколку претходната. Па, за да не се пишуваат глупости. Ракија. Поезија. Анти. Нови независни писатели, секако. Најважно, затоа што поетот е дел од општеството. Работам, да. Да, на што? Не кажам. Не откопчувам копчиња повеќе патенти, ама копчето повеќе ме асоцира на младата македонска поезија и на тоа со голи гради да се иде наспроти ветриштата на животот и на старите вампири.